Случајно најдено парче леб фрлено од некоја туѓа уста е единствената храна која им е достапна на петте деца на семејството Исмаилови. Водата наместо од чешма за нив доаѓа од шише и тоа само ако им се смилува некој да им ја даде. Дома сме пет деца, и ја и мажо ми седум, нема дома ништо јадење, ни вода има, ни ништо нема. Пазар одам бе, собирам од пазаро бе, секој петок собирам од пазаро бе, давам на децата, од канта леб земам, веруваш ли? Од канта леб земам на децата донесувам. Секојдневни памперси што ги фрлат, ја на децата ги ставам. Така ли треба? За лошото да биде уште полошо, на нив им се заканува и живот на улица, зашто своја куќа немаат, исто како што немаат ниту пари за кирија. Може и сега да ме пуде човекот, оти некна довеѓал човекот, кажал: „Шо вие тука таражите да седете?“ Има, они имале две враќа, викнаа, вика: „Треба да испаднете од тука.“ Ама јас кај да одам со овие децата? Може и до час да ме бркат, ја нема кај да одам. На ова семејство глад и голема неизвесност им се заканува уште најмалку две години, зашто за еден месец работа и плата тие останале без социјално. Државата им ја укинала егзистенцијата, зашто невенчаниот сопруг на Зени еден месец собирал пластични шишиња по контејнерите и за тоа добил плата на сметка. Нема ништо, немаме ништо, ни имаме социјално, ни работа, ни ништо, останаме така на улица. Чаре не знам јас што да правиме, те нека ни помогне некој тамо, кој има да ни помогне тамо, нека дојдат, нека ни помогнат. Ќе има ли кој да го слушне лелекот за помош е големо прашање, но ова седумчлено семејство не бара многу. Ако веќе никој не ги вработува, тогаш државата нека им ги врати 7000 социјална помош кои барем ги хранеле, тврдат тие. Во меѓувреме, малите детски рачиња ќе се радуваат единствено на корката лепче најдена на улица.